За да етен звучи поезда, нека кажа нещо, не. За да етен звучи професорски, нели, и ако не икем, първо ке почне много едноставно. Секој еден од вас знае дека сите ние, било како семејство, било како фирми, имаме приходи и расходи, трошици. Има ли некој што ова не го знае? Ова го знаат сите, од на Артем Флючето веќе, па нагоре. Не постои човек што ова не го знае. Меѓутоа, тоа што мислиме дека го знае, вклучително и професори кои што држат катедри по финанси и секаде по планета, вклучително и овластени сметководители, вклучително и искусни ревизори, но всушност не го знаат, е актива, ево, некој кажа, е пај тој што кажа, нека објасни што е актив. Има ли овде дипломирани економисти? Ајде, повелете со своји зборови, некако на факултет. Што е актива, што е пасива? Актива е тоа што добиваме, пасива тоа што трошиме. Не. Не. Ај некој постручен економист, мислам, не дека не. Зборам дипломирани економисти како учене на факултет, а не како ние ве учиме. От ти правилно го кажа како ние го учиме. Ај да помогнам. Стварно ли не мога дипломирани економисти? Има доктор. Може да се едуцирани. Повели доктор? Има доктор, ако има економисти. Не, не. Вака. Актива во исто време во економијата ќе го сретнете и како термин средства, а пасива во економијата во исто време некаде ќе го сретнете и како извори. Што значи тоа? Ово е хотел, зградата е актива, а извори е откаде дошол до таа зграда, дали собствен капитал, дали дел собствен капитал, дали дел акции, дали кредит, па извори на кредит, може да по повеќе кредити и така натаму. Значи средства и извори. До тука разбираме? Има нешто нејасно? Кој има приватен бизнес од овде тигна жена? Со што се занимаваш? PlayStation. Што имаш? Игротека, играшница? Дуќен од твој ли ти? Под кирија. А компјутерите, овие конзолите? Ги купи. Значи тие се твои. Епа во средства ќе ги ставиме конзолите, а во извори како ги купи? Со кредити, со пари. Значи дел лични средства и дел кредит. Мора да се изедначат. Активата и пасивата мора... Се што имаме треба да се знае од каде. И било кој сметководител во светот да го прашате, вака го објаснува тоа. Но ние овде сме предприемачи, ние не сме економски теоретичари. И ваквото знаење е добро да се знае како теорија, но во пракса не ни врши ништо работа. На кого му врши ова работа, средства и извори? На државата? Зошто? За да види колку да ве опелјуши. Така размислува и така го поставува сметководството човек кој што има екстерен локус на контрола. Што значи тоа? Тоа значи дека некој кој што треба на некој да му дава сметка, некој кој што очекува да биде од страна еволуиран, оценен. Но предприемачот е човек. Нормално не бега од одговорност. Тоа што е на, нели, во Библијата пишува сигурно и во сите светни книги,
тоа што е на царот, дајте му го, царевото, дајте му го на царот. Но, ако сте предприемачи, овој вид на анализа на вас не е врши работа. Предприемачите, активата и пасивата, ја гледат и приходите и расходите. Низ една друга призма, која што верувале ви или не, до 1993 година, на територија на СФРЖ, за другите држави не знам, на економските катедри за финански менеджмент воопшто не се спомнуваше, како да не постоеше. А тоа е низ призмата на готовинскиот тек. Предприемачот низ кешфлоу ги гледа работите. Што значи тоа? Еве да земе едно семејство. Постои ли семејство без приходи и без расходи? Може би нема редовни. Но секако ни стекот на животот има и приходи, има и расходи. Но исто така, семејството има и актива, има и пасива. Ако прашате економски теоретичар, еве, јас ти угав само мојата семејство. Ние во семејството имаме, да кажеме, сад нели да не откривам тука, скрос. Сега ако да кажеш, ми имаме и... Еве, кој бил кај мене у канцеларијата? Тоа е моја приватна канцеларија. На име на Зоран Витанов, значи припаѓа на мојата семејство. А кој од вас бил дома кај мене кај што си живеам? Не, биле, еве, докторот Артин, има. Председател, и како се дома. Јулена, ти не си била дома. А ти си дома. Е, сега. Двата се станови, што јас сум ги купил. И секој сметковител ќе каже дека тоа е актива. Но ако го гледаме низ призмата на готовинскиот тек, едниот стан, станот кај што живеам, мене ми е пасива. Зошто? Затоа што се оди во расходи. Станот кај што живеам, ми има дневни, месечни, неделни, годишни, секундарни трошоци. Дури и сега, јас и Јулен не сме во станот. Станот троши. Саатот врти и за вода, и за струја. Не знам, апаратите за домакинство се амортизираат. Значи, тоа е пасива, ако го гледам низ призма на готовинскиот тек. Но канцеларијата моја е актива. Зошто канцеларијата ми е актива? И тоа е стан, и тоа е стан. Во наимотен лист во катастер, и на тоа пишува собственик Зоран Витанов, и на тоа пишува собственик Зоран Витанов. Низ призмата на готовинскиот тек, овој стан има расходи, но има повеќе приходи од расходи. Сваќате? Повеќе ми носи пари, отколку што ми вади пари. Низ призмата на кешфлоу, мојата канцеларија ми е актива, а дома станот кај што живеам ми е пасив. Ние имаме, како семејство, две коли. Синот мој има автомобил и јас имам автомобил. Мојот син е студент, студира на архитектура. Автомобилот претежно го користи во 90% од случаите за две работи. Да оди на факултет и да шета низ град. Ако прашате сметководител и мојот автомобил, и автомобилот на син ми, бидејќи се средства се, е активно. Но ако гледам низ призма на готовинскиот тек, што е мојот автомобил, а што е автомобилот на син ми? Мојот автомобил е во 90% од времето актива, во 10% од времето пасива. От јас сега сум овде со мојот автомобил и сум дојден за бизнес. Во Монако бев заради корона протоколи, избегавам сега авиони, со автомобил активен.
Едниот автомобил, иако и двете се средства, иако те економската теорија, и двете ги води како актива. Зошто ги води становите како актива економска теорија, и двата стана? За да му оде ночи државата, бе! Поди државата, вика нас, не интересират ти за шо го користиш. Данот не имат да ја ти земаме. Но, предприемачот не размислува како екстерен локус на контрола. Предприемачот има лична агенда. Да, не крие и не бега, честниот предприемач. Си плака, се што треба да плати данок, се плака. Но функционално, за да биде економски профитабилен, не треба друг да му ја води сметката. Туку сам, а за да си води сметка, треба да знае дали нешто, што му е средство, му внесува пари или му изнесува пари. Многу едноставно. Многу едноставно. Е, са, зошто ово јас го зборам и што има тоа врска со нашиот бизнес? За да видите како размислува сиромашен човек, или е, да не кажем сиромашен, груб збор, неуспешен, од успешен. И пазете, дали е некој човек неуспешен или успешен, нема врска со сумата на приходи кои што ја добива. Туку со тоа како готовинскиот тек во животот му тече, низ кои области од овие четири. За да разбирате економија и за да станете економски по-успешни од толку што сте, треба да запамтите само пет термини. Приходи, сите ги разбирате. Расходи, уште повеќе ги разбирате. Оте по-лесно тршим од куќа за работа. Најлесно го разбирам. И тоа сите го знае. Актива, пасива и кешфо. Пет готовински тек. Текот на парите. Пет термини се што треба да ги знае. Е сега вака. Да замислиме дека сега во просторијата некој од вас заработува, еве за македонски стандарди е супер заработка од, да кажеме, 3 недела месечно. Со својот бизнес, со својата плата и така. Ако некој заработува 3000 евра месечно, не значи дека е успешен. Еве зошто? Што ако он со тие 3000 евра месечно си купи стан за живење и си купи убав автомобил на кредит. Тој човек си ја запечатил судбината да биде неуспешен. Ајде речеме дека после 5 години тој човек дупло ќе му се зголеми платата, и тоа реално, не само номинално, еве нема инфлација да замислиме се. Наместо 3000 евра, да речеме дека сега заработува 5000 евра. И ќе си купи уште поголем стан, и уште по-убав автомобил. Тој пак си ја запечатил судбината да биде сиромашен, неуспешен. Зошто? Затоа што средствата ги купува без призма на кешфлоу. Па, да, луксус. Но не е битно дали е луксус или не. Битно е што прави еден чекор помалку. Е тоа запамтите. Неуспешниот човек прво купува тоа што му треба, а ако нешто остане, инвестира. Независно колку заработува. Успешниот човек може и 10 пати помалку да заработува. Да речеме дека 300 евра му е плата. Ако прво инвестира, макар и 30 евра месечно, а потоа остатокот го троши, прашање на момент е кога ќе го надмине тој што заработува 3000. Е, сега ќе се обидам тоа да го објаснам и ќе сватите зошто влегов во теорија за да дојдеме до ефикасно предприемничество. Оте, ако ова го разбереме, јас ви гарантирам дека сите вие што седите овде, за 5 години, ви гарантирам дека за 5 години ќе имате месечни, пасивни приходи преку актива од 10 000 евра.
ви гарантирам минимум 10.000 евра. За 5 години од денес, ако сега ова што го збориме го разбереме, а сега ќе покажаме како да го примениме. Дали до овде има прашања? Тоа е многу питно. Горе нема прашање. Приходи и расходи е јасно. Тоа е тајната из призмата на кешфлоу. Есе, успешниот човек прави еден чекор плюс пред да го купи тоа што му треба. Кога ние со син ми се договори, он вика, тато ми треба кола, вистина му треба. Плюс и мене ми треба он да има кола. Да, не, некој што треба со Јуле, Јуле треба дојде... Е, кој сваке. И сега пазите што се случува. Ние викаме вака. Ајде да се одложи средството. Автомобил што има намена да биде пасива. Ајде го одложиме купувањето за една година. Но, во таа година, например, ако автомобилот чиди 10.000 евра, ајде во таа година 300 евра месечно, ние да ги инвестираме во нешто твое, што ќе биде средство, но што ќе носи кешфлоу, што ќе биде вистинска актива. А потоа тоа средство да го купи автомобил. Значи, успешниот е успешен затоа што пред да купи тоа што го сака, прави еден чекор во актива. Па прво купува актива, а потоа активата му носи приходи за тоа. За да ме разберете, ќе ви пуштам едно видео на англиски е фалартен. Еве, се читам мисли и знае што треба. Ќе ви пуштам едно видео сега. Она внимателно слуша кога се работи за активи и пасиви. И сега во тоа видео ќе видите правене на Стенфорд Универзитетот истражување во 60-те и 70-те години со 4 годишни деца. И тоа што јас го зборам, еве овие луѓе многу порано го разбрале, вистински предприемачи, оној кој што пред се разбира психологија, а економијата ја разбира само ли с призмата на кешфлоу, доволно е. 7 минути трае видеото, јас ќе се обидам да го преведам, иако е се јасно и без преводи. Ој, спремни сме? Е, одлично. Се гледа убаво, ќе видите. Не знам, се надевам имаме тон, така? Не. Нема тон? И колко сме ефикасни. Тие што знаат англиски, не им треба превод, ама јас ќе преведам. Значи, Стенфорд Университет. Се вика тест на маршмело, тоа се сладки. A professor at Stanford University, which began in the 1960s, he wanted to understand how willpower and our ability to delay gratification. Сакал да разбере како желбата на нашата можност, способност да ја одложиме за известно време нашата награда делува на нашиот секојдневен живот. Тоа што ви кажам. Син ми сака кола. Може веднаш да купиме. Фала Богу, имаме можност за 10.000 евра веднаш да купиме. Макар и на кредит. Ликвидни сме, банките и кредитки не даа. Или лизинг. Сега на лизинг на сите даа. Но, што докажал овој професор? Дека ако си способен привремено да го одложиш купувањето со додатна активност, одредено време, автомобилот сам ќе се купи. Као што сватите преку активот. Разликата помеѓу успешен и неуспешен е ако при купување на тоа што го сакаме, дадеме еден чекор плюс. Да, тоа кошта малку повеќе време, но потоа пасивно не се исплаќа тоа што сме го купили. Еве, за што конкретно збори овој професор. Експериментот е следен. На 4 годишни деца, кои се сами во собата, им е дадено маршмелоу.
Kovače, slatko, prekrasno to. I mu vidite profesor na ova devojča. Evo je kovače. Možeš vedno da go izrediš. No ako počekaš ja da se vratam, ti onda ti zemam u švednu. Ako go izrediš svega toga pred da se vratam, ne ti go dam storu. No ako malko me počekaš, ki izrediš dve. Prosto. Misliš da ti se čekaš? I da vrši kje te čekam, kje te čekam, mi treba tve. I začeka. Isto. Deca ne znate kad se snimeni. I evo je razni deca. Nije lesno. Nije lesno koja bom ne nisate kada je treba. Но експериментот не завршува овде. После 14 години се навраќат на тие деца. Send out Petey the marshmallow before the 15 minutes are over. The interesting thing is, all of them said, we will wait for two marshmallows. Тоа што е, треба се потенцирае, што сите кажале, вербално, сите кажале, ке чекам. Но две третини, всушност, не издржале во тоа што го кажале.
Артем, познато ли ти е това со маркетерите наши? Сите ми кад ќе станеме кариера осу. Е, сега гледаш. And some of them did wait, some of them did not. And please remember they are 4 years old. So for a 4-year-old kid to wait for 15 minutes also. За 4 годишно дете 15 минути да чекаш нешто што го сакаш е еднакво на тортура. More than 550 children were given the На повеќе од 550 деца им е даден тој тест. Од 1968 до 1974 година. Marshmallow test between 1968 and 1974. After this, Walter Mischel divided the two groups on pen and paper, not tell the children anything. На деца ништо не им е кажано, но после 14 години се вративме на тие деца. И за препастувачка разлика најдовме меѓу тие две групи на деца. Their teachers and he found those children who were able to control themselves on average did better in academics in Тие што чека беа подобри во било која област викаше се работе. Потие што не чека. They are more successful. Higher income, lower drugs, повисоки приходи. Higher SAT scores and were better at maintaining close relationships. И подобри беа во воспоставување блиски релации со други луѓе. Lower SAT scores. It's amazing. Just a small thing. За препастувачки е вика, толку мала, навидом незначителна карактеристика доведла во животот до огромно различни резултати. Self restraint. I want to do this and I do it. And the other person says, I want to do this, but I can't do it. Сакам, но нема да го направам. With the simple test of willpower, a childhood can predict so much. Со тој мал тест се предвидува толку многу за идејата на луѓето. Што имаме во мозокот? И што се разликува? Е, ние го разбираме времето, а животните не. Послушнете внимание. Единствена разлика помеѓу, да речеме, свињата и човекот, кучето и човекот, е умот. Друга разлика нема. Исти органи имаме. Само се разликуваме во умот. Умот е тој што прави разлика, бидејќи само умот го разбира ефектот на времето. Човекот може да предвиди денешни акции, собствени, до каков ефект ќе доведат во идно. Животното тоа не го може. Обидете се на куче и на свиње да му објасните за иднина. Да му кажеш, чекај, не јади сега, после ќе ти дам. Може 100 животи да потрошиш и своји на кучето, кучето никој што нема да разбира. Оти не разбира време. Погледнете. We understand time. We understand the future. Ние разбираме иднината. We scheme, we plot, we constantly think about what could be. Ние може да размислиме што може да биде. Try to teach your dog or any other animal the concept of tomorrow. Објаснуваме на кучето што е утре. The next week, the next week. И што е идната недела. Не можеш. And that's what intelligence is. Intelligence. Интелигенцијата е кога бидеш способен да ја мапираш иднината, со тоа што ќе се симулираш. И тоа само луѓето би. If you want to learn more about this, check out. Зошто овој го зборам? Може да светнеш кој го горе. Зошто овој го потенцира? 99% од човештвото денеска живее во, така се вика тоа, existential mood, како да го преведам тоа? Живее во, е во борба за обстанок. Преживува, а не живее. И бидејќи е во борба за обстанок, се активира кој инстинкт? Животински. На чија штета е тоа? На штета на интелигенцијата, ја имаме, но не ја користиме, отиваме животински инстинкт на преживување. Тие што биле на едукација на Ерик Вори, ги знаат четирите нивоа. Криза, обстанок, успех, значеност. Ние сме цело време криза, обстанок, криза, обстанок, криза, обстанок. 99% од светското население. Дури и оние кои што живеат убав живот,
заради стравот што им е бризган, веруваат дека се во криза. Ги активираат животинските нагони наместо да се подпрат на план и на интелигенција. И затоа луѓето, не знаејќи го ефектот на кешфлоуто, и не знаејќи го ефектот на одложен бенефит, одат на искушение веднаш да купат тоа што им треба, независно дали ќе биде ефект на пасива или не. Наместо, само еден чекор да почекаме 15 минути. Ако тоа го разберете, вие сте екстремно успешни и сте во екстремното малцинство на планетарно ниво. Ова ви го сведочам. Еве е Јуре, до наша 40-та година, и двајцата сме економисти, ние активата и пасивата ја гледавме онака и ја сваќавме како што учевме на економски факултет. Но тоа бе било низ призмата на даночниците, а не ни врши на нас работа. Од кога го сменив, од кога било што што сакам да купам, правам еден чекор плюс, сега имаме повеќе актива, отколку што сме можеле да замислиме и ние, и нејзините, и моите родители. И таа актива сега, пасивно ни носи додатни активи. И ако го знаете квадрантот на Кјосаки, вработени и само вработени, работат за пари, бизнисмени кои ќе градат мрежа и инвеститори, парите работат за нив. За да дојдеш на десната страна на квадрантот на Кјосаки, само еден чекор ве дели од тоа. А тоа е прво, индиректно купете го тоа што ви треба. Преку актива, за активата да ви купи. И тогаш парите работат за вас. Е сега, теоријата до овде. Зошто го зборат се тоа? За да ја сватите моќта на шопинг поенот и на повторувачката нарачка. Ако едно просечно македонско семејство, просечна плата во Македонија е 500 евра, така? Малце под 500 евра, ама е, да се укрујат. Е, осво што ќе кажам, двајца вработени, по 400 евра да имат плата, едно македонско семејство има приходи, да речемо, од 800 евра. Дали има приходи 800 евра или има приходи 4000 евра, например Германија и не знам каде, пасте податок, заради немање на финансиско знаење на моќта на активата, 80% од сите жители на Европска Унија, значи не зборам за Македонија, 80% повеќе трошат од колку што заработува. Без оглед што прошлите приходи во Европска Унија се драстично поголеми од прошлите приходи во Македонија, во Косово, Албанија, Србија, Бугарија. Интересно е што и во Македонија, и во Европска Унија е 80% бројот на луѓето што повеќе трошат од колку што заработуваат. Свакаде тоа нема врска со приходите, туку со начинот на размислување. И сега пазите. Ние тие 800 евра ги трошиме на струја, вода, гориво, храна, облека, бела техника, патувања, осигурувања, лекови, икс други работи. И секогаш, ако немаш финансиско знаење, и ако не го знаеш тој мал чекор преку активата да купуваш тоа што ти треба, ако не си свесен за тој маршмелоу ефект, ти секогаш колку и да трошиш, извинам, колку и да заработуваш, и да се зголемува заработувачка, ти секојаш ќе ги троши сите пари, ако секојаш уште нешто ќе треба. Ако сега имаш сако од 100 евра, која ќе имаш 3000 евра плата, ти кажеш, а зошто не си взел сако од 300? Ви се случило некој што? Е са, што прави повторувачката наречка во Лајкор? Хуберт Фрајдл и неговиот тим перфектно го знаат тоа за што зборам јас. Но исто така, јас сум зборал со Хуберт Фрајдл со саати на таа тема. Но исто така Хуберт Фрајдл знае дека светското население нема финансиска едукација. И Хуберт Фрајдл вика, ние најдовме начин, и кога не разбираат луѓето,
Ако првин си платат себе си, по автоматизам прават актива, а активата кој им носи се што сака. Ги збогатува. Сведочам за тоа. Откога го сменив тоа за 10 години, лично како семејство, сме едни од најголемите плакачи на персонален данок во држава. А за да платиш персонален, значи си заработил. Функционира. И сега погледнете. А ако 800 евра е во едно просечно македонско семејство, кој што двајца работат приходот, вие пак трошите 800. Но што ако прво 100 евра си купите шопинг поен, автоматски тие 100 евра ви се 200 шопинг поен во рикеш. Вие си ја зголемувате купуната мок. Овде со 0,8 беше дил? 0,8 шопинг поени. Јас го купив за 0,2 евра. 4 пати помал. 0,2 евра е 12 денен. 12 денен овој хотел ни ги вреднува 250 евра. Ми ја зголеми ли купуната мок? Но слушате сега што е клучно. Клучното е што овие 200 шопинг поени, кои ги рикешират, ми даде подарок! Подарок! 800 акции во MyGold. От кај мене мултипликаторите потечат. Отивам повеќе од 12 шопинг поени, гледате на чешо. Пазете! Со синот, јас му кажував, инвестирај си 300 евра во нешто, акции, недвижности, бизнес, некој што и да е, па потоа посилно време кога тие ќе ти носат пари, од дивидендата купи приходи, само момент, да е тоа што мислам. Но овде всушност ние не инвестираме ништо. Ние од секој дневните трошоци, што секако ги правиме, од кафето, од лебот и млекото, од горивото. Еве тие комерц метро, еве го Јуле. Јуле има прекрасни дилови супер кеш на во кафичот. Метро има на храна, ви кажа вчера. На без да инвестирам пари на страна. Туку само ако прво отвојам во шопинг поен, пак и потрошам до крајот на месец. Добивам 800 акции. Сваќате ли што се случува ако прво си платите себе си? Овој бизнес, ова иновација на Киосаки и ова откритие на Стенфорд уште пред 50-60 години. Хуберт го усовршил бидејќи за ова требаше инвестиција во време, нели со маршмелоу ефектот, односно во пари, ако прво мораш да акумулираш активи, а овде Хуберт го преку шопинг поенот. Иновацијата е што веќе не инвестираш, туку на секој дневните трошоци ти подарок добиваш акции. И потоа акциите вечно ви носат дивиденда. И бидејќи кажав дека сведочам за ова. Еве са пајле си направив принт скрин. А, да, ова е. Ќе ви помогне Горан Любич. Са пајле направив принт скрин. Да видите од кога го применувам тоа, 12 месеци го применувам. Отенели таа кампања почна лани во јануари, февруари. Кога почна? Февруари. Еве, доктор Пар. Еве го. Јас до сега имам подарок, добиено 283.474 акции. Подарок. Па не е ли подобро? Кога и така трошам пари. Потенцирам, не е важно колкав е приходот. Некои заработуваат 100 евра месечно, некои заработуваат 10.000 евра месечно. Но ако првин не си плати себе си, се што троши го води во сиромаштија на долг рок. А ако првин си плати себе си, ако одвои, се што троши во иднина ќе му носи повеќе приход од колку расход. Финансиска интелигенција. Гледате, мала разлика помеѓу ова и ова. Ова се уште не сум го рикеширал. Цирка 300 и нешто МСП. Но погледнете го ова долу.
Јас сум помогнал на сите мои пријатели што ги познал. Сум им го презентирал тоа. Моите пријатели се повеќе отколку сум јас сам. Група луѓе секогаш троши повеќе отколку поединец. И сега сите мои пријатели дошле до 26 милиони и 886 хиляди акции. Компанијата е во Лондон. Кешфлоуто е во 56 држави. Кај ќе доаѓа дивидендата? Па во регионот. Мојата мрежа не е само во Македонија. Мојата мрежа е 80% Балкан, 20% остатокот во светот. Ке стане ли Балканот малце по-симпатично место за живење? А тие луѓе сега имат ли пасивни приходи кои шо веќе и не мора да имат стресно живење? А ке пренесат ли информацијата понатаму? Разбирате ли за шо разговарам? И еве шо зборува за тоа Ворен Бафет. Ворен Бафет е човекот од кој шо јас најмногу учам инвестиции. Пасте, спориме за инвестиции кога ти треба не за трошоци, треба да отвоиш пари во друга област. А Хуберт иновацијата не направи да не инвестираш, туку од тековните трошоци подарок да добиваш акција. Инвестирај 10%. Вика богатство поголемо од твоите најлуди соништа е возможно. Ако го следиш златното правило. Кое е златното правило? Инвестирај 10% од се што заработуваш, независно дали 300 евра ти е приход, дали 3000 евра ти е приход или не знам колку. Прво 10% инвестирај. Тие луѓе вика што се богати. Прво инвестират, па потоа го трошат тоа што останало. Сиромасите. Прво трошат, а потоа инвестират тоа што останало. А најчесто ништо не останува, кога го мислите. Стално ти треба нешто. Само тоа. Ако го следиш ова, едноставен водич, ако го следиш, еден ден ќе бидеш многу богат човек. Ви сведочам за тоа, бидеш. И ова нема врска со тоа дали имаш пари, дали нема. Нема врска со тоа дали разбираш економија или не разбираш економија. Има врска со тоа дали разбираш како тече парата, готовинскиот тек, дали го следиш и да сватиш што е актива, што е пасива, не теоретски, туку низ призма на готовински тек. И ако тоа го разбираш, парите работат за тебе. А ако не го разбираш, ти работиш за пари. А Ворен Бафет вика, ако не најдеш начин да заработуваш додека спиеш, ќе мора да работиш додека не умеш. И еве го, функционира. Не ви зборува теоретичар. Не ви зборува, не ви. Вчера кажам сега, if you don't show it, you don't know. И еве ќе ви кажам најдиректно. Кога јас студирав економски факултет, декан стана човекот што на мојата генерација предаваше политичка економија, на генерацијата пред мене предаваше марксизам, а на генерацијата после мене предаваше предприемништво. Тој човек мора некои генерации да ги лажал. Или лаже дека и марксизам му е идеологија, а марксизмот му е идеологија, а не предприемништвото, или лаже дека предприемништвото му е идеологија, а не марксизмот. Знаете ли што стана на крај тој човек? А остај министер, да, стана и министер. Стана председател на МАНУ! На највисоката академска институција. Сваќате ли зошто Македонија е една од најсиромашните држави? Оти ја водат луѓе теоретичари што немаат 2 грама мозок во пракса. И ви кажувам директно, знаете ли зошто? Оти немаме време да си маваме четки и да бидеме фини едни на други. Оти станавме дно. Балканот е најсиромашната точка на најбогатиот континент. Ако си на најбогатиот континент, по-логично е да си барам среден, а не најсиромашен. Но се додека не го разбираме кешфлоуто, ке теоретизираме, ке мислиме дека сме паметни, но всушност нема да знаеме, нема да знаеме дека не знаеме,
а ќе мислиме дека знаеме. Хубард вика, сакаш ли виш колку знаеш економија? Пркни се во джебот, джебот ќе ти каже колку знаеш. Резултатот никош не лаже. Сега имаме иновација на планетарно ниво, која што функционира беспрекорно, каде што секојдневните трошоци вие си ја полните активата, а активата по автоматизам, прво од криза ме води во обстанок, потоа од обстанок ме води кон успех и потоа правите значајни работи, затоа што кога имаш пасивен приход, ти си растеретен од обстанок, го тргаш животинскиот инстинкт, немаш страв, туку гледаш што го фали на обштеството, дали болници, дали нови градинки, дали нови жилишта, дали патишта, инфраструктура, што и да е. Но затоа што овој изум на Кубер, и кога не разбираме, ни ја јаче активат. До таа мера што сум дошол до 280 кусурни реакции. И тука уште нешто, вие што ќе станете кариера 7 и кариера 8, на крајот на програмата во август 2023, на секој месец што сте направиле кариера 7, компанијата Плюс ви поклонува 100.000 акции. На кариера 8 плюс 250. Овие се уште не се светнати, во август ке светнат. Јас сега преговарам со Марио Капун, порано да светнат, оти луѓето која видат, кој тоа не видат, не врува. Дали до овде има било какви прашања? Дали сваќате дека ние секако трошиме пари? Се што треба е да платиме од напред. И тие што го немат гледано, ви го препорачувам филмот Pay It Forward. Плати однапред. Тој филм објаснува како ќе се смени светот ако луѓето разберат дека треба да си платат себе си однапред, не на други. И еве со ова реченица на Ворен Бафет ќе завршам. Јас себе се сметам, еве го Pay It Forward, еве видимо, покажи им го, тоа е од филмот. На што го асоцира тоа? Не е асоцира на балансна програма? На мрежа? Еве. Еве шо вика и се ова завршу. Јас си се сметам себе се вика за конзервативен инвеститор. Во Рабах. Јас станав милионер на 40 години. Мултимилионер станав на 45 години. И не се работи за тоа дали ризикова. Не, туку вика се работи за конзистентност. Се работи за тоа што има трпение да чека да се врати да му даде уште еден маршмелоу на детето. Просветеност. И Дринер, помогни ми како да го адаптирам тоа на македонски хитинг синглс. Кога си инвеститор, мора да даде хит на некој добар. Тоа што значи, кога прави Губер нова кампања, мавај, влегувај, а после анализирај што си направил. Мавај на тоа. Времето во пазарот, а не тајминг на пазарот. Времето е прави разлика. Тајната во успехот е во мал милион ситни, навидум, тотално неважни чекори. Тело и успеваат. Затоа викаме вече се за процесот, разведи се од резултатот. Човекот што не разбира како функционира пазарот, бара шорткат, бара брз начин за збогатување, бара, абе да го изедам јас сега тоа што ви имам пред мене, после ќе му ја мислам. Зошто? Не го зема во предвид, не ја зема во предвид моќта на времето и моќта на одложениот ефект. Особено во нашиот бизнис. Ние што имаме? Експоненцијален раст. Така функционира пазарот. Ама експоненцијален раст се случува во тек на времето. И како завршува? Pay yourself first. Прво плати си себе. Не е битно колку заработуваш. Прво шопинг поени. Веднаш ти се дуплира, потоа пак прави го тоа што го правиш. На рикешот добиваш акции. Но ако прво трошиш, никогаш нема да остане ништо за тебе. Само таа е разликата помеѓу луѓето што си обезбедуваат
иднина успешна и луѓето кои што без оглед сега колку заработуваат се осудени да работат додека не умрат бидејќи работат за пари. Јас имам толку, ако има прашања,